Култното место за Штип, Домот на млади, каде голем број штипјани растеле и се формирале како личности и пред се музичари, се подготвува за новите генерации. По надворешната реконструкција во тек е и внатрешна, која на зградата постара од 80 години треба да ѝ даде комплетно нов и модерен изглед. Имаме извршено промена на прозорите, реконструкција на фасадата, исто така имаме реконструкција на тоалетите, се работи во внатрешните простории, во големата сала, во влезот ја направивме рампата за лица со инвалидност. Освен нов лик, Домот на млади ќе добие и нови проширени функции. Ќе имаат можност да доаѓаат на балет, на модерни танци, да посетуваат часови по ликовна уметност, музичка уметност и така натаму, со што ќе ги воведеме малку повеќе во светот на културата и ќе изградиме една мощна, здрава и културно образована младина. Зошто Домот на млади е толку значаен и за општината? Реконструкцијата која што се одвива таму е од клучно значење и за општината и за градот, бидејќи повеќе децении воопшто не беше инвестирано таму, а со самото тоа што ќе биде пренаменето и за едукација на млади деца, кои што во иднина ќе наоѓаат задоволство во многу хоби или слични други нивни занимања, мислам дека Домот на млади конкретно ќе си го добие она место кое што го заслужува. Реконструкцијата на Домот на млади е инвестиција тешка 100.000 евра. Половина од парите ги инвестираше општина Штип, а другата половина Швајцарската агенција за развој и соработка.